Распетие на светлината е насловена најновата изложба од авторот Марија Величковска, отворена вчера вечер во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Кумановци ќе имаат можност да разгледаат 26 слики, кои што академската сликарка во насоката модно креирање ги работела изминатите три години и се дел од нејзиниот трет тематски циклус на самостојно презентирање на најновата сликарска продукција. Величковска од 1994 до годинава учествувала на бројни изложби во државата. Ова е еден ликовен циклус во кој што доминира апстрактното сликарство, фигурацијата, асоцијативното сликарство, а најголемата инспирација за овој ликовен опус е што е работена во период од три години. Најплоден период беше 2020-та, кога беше период на пандемија и кога бевме затворени во карантин и тогаш се појави она чувство и потреба за творење. Така да мојата инспирација произлезе од една стара митска тема, поточно од легендата за постоењето на митолошкото суштество Феникс, која што во народот уште позната како жар птица. Така да во некои од сликите може да се забележи тој лајт мотив, иако е на апстрактен начин прикажано, сепак мислам дека гледачите и љубителите на ликовната уметност ќе го препознаат тоа. Проектот финансиски е поддржан од Министерството за култура. Изложбата во Куманово ќе биде поставена до 22 декември.